Поради даночен долг од речиси 2 милиони денари и предупредување од Управата за јавни приходи за блокирање на сметката на јавното комунално претпријатие Брегалница Делчево, под залог ќе се стави подвижни предмети, односно товарно комунално возило за специјална намена марка Рено. Ова е одлука на Управниот одбор на претпријатието, која денеска беше поддржана и од Советот. Во периодот на управување од страна на претходниот директор не биле извршувани законските обврски за навремено плаќање на данокот на додадена вредност согласно Законот за ДДВ. Со ваквото постапување е создаден значителен даночен долг, проследен со камати и ризик од присилна наплата, што директно ја загрозува финансиската стабилност на претпријатието и редовното извршување на јавната услуга. Образложи вршителот на должност, директорката Марија Сумрачка. Според Сумрачка, непостапувањето по законските обврски во претходниот период довело до акумулирање на долг и ризик од дополнителни финансиски ризици. Неплаќањето на законски утврдени даночни обврски не претставува административен пропуст, туку сериозно прекршување на законските норми и финансиска дисциплина. Ваквото постапување отвара основано сомнение за можна злоупотреба на службена положба и овластување, несовесно работење во службата или друго противзаконско дејствување, што резултирало со штета по јавното претпријатие. Констатира в.д. директорката. За Управниот одбор и в.д. директорката Марија Сумрачка оваа одлука е финансиска и законска нужност за заштита на интересите на граѓаните и стабилизација на работењето на претпријатието. Затекнатите долгови, ризиците по работењето на претпријатието се сериозен индикатор дека мора да се утврди одговорност, а Сумрачка најави иницирање постапка пред надлежните институции за евентуални неправилности и одговорност.